Писмо или глава, црно или бело, Курто или Мурто. И кога стигнав дома ми ѕвони мобилен. Кревам и Јоцо снагата од тамо. Бате, многу ми е жал за твојот лев ташак. Али види, на клиника работи кумот Борче, па можеш утре да отидеш кај него, он ќе те однесе да те провери куролог. Викам, да ме провери кој? Викам, Јоцо, ти сигурен си дека докторот се вика куролог? Не бе, вика, докторот се вика Стојчевски, али е куролог специјалист. А мене ми се виде малце чудно, ама си викам, има логика, нели? Доктор за мажи за доле да се вика куролог. Али се збунив кога ми текна, си викам, добро, зашо онда докторот за доле за жени се вика гинеколог, а не се вика... Знаете ли како? И јас следниот ден, нели, идам у болница, ме пречека тој кум Борче, ме однесе кај овој уролог. Значи, една буква чудо прави. Ме однесе кај него, овој ми вика, соблечи се, јас се соблакам и со рацете вака. Он ме гледа и ми вика, зашо се држиш бе со рацете доле? Абе, му викам, докторе, дедо ми ми има кажано, кај доктор со празни раце не се иде. Абе, не јади гомна, ми вика, е легно е да ти правам ехо на тестиси. И го уклучи тоа апаратот, и у тој момент влага унутра ординацијата една медицинска сестра со толкај рингли. И миничко упорнич. И јас се покривам, нели, за да не ме види, кога гледам, више салфетка ставена преку срамотијава. Еј, си викам, докторов муња, еј. Влага сестрава со сонда, му ја дава сондава и му вика, докторе, еве ви сонда, и ме погледна мене, ми развлече една насмевка од уво до уво и излезе надвор. Докторот ја зема сондава, ја уклучи, зеде една жута туба као овие мајонез кај Чичо Стоилко и зема ждрак овдека меѓу папокот и ташаците. И зема тоа сондата и зема да размачкуе. Леле, луѓе, кога се закашка тоа влакната шо ги имам со тоа мајонезот. Мислам, еве ги влакната, замислете го само мајонезот. Абе, таков улепен не сум бил од тинејџерски денови, кога голем хит беше „Трејси, ние ти се восхитуеме“. И така он ме дрнда со тоа сондата, која пак влага оваа медицинскава сестра со ринглите. Како влага, ја викам, чекај да го покријам Стојко да не го види како се брчка у тоа гелот. Која гледам, па салфета стаена. Еј, викам, абе, ој докторов боле да џепароши овие новиве двокатни автобуси него што се занимава со отечени ташаци. Влага сестрава, носи друга сонда и вика: „Докторе, сондата што ја имате од први спрат, таму апаратот е Хитачи, али вчера го замениле со овој апарат од трети спрат што е Сименс, а вие работите на апарат Грундиг. Затоа дајте ми ја таа сонда што е Хитачи, а ќе ви ја дам оваа од Грундиг.“ Докторот вака ја погледна, сестра виде, не виде, ми се насмеа па и искочи надвор. Докторов тргна по неа да заклучи врата, али виде дека нема клуч. Се врати назад, седна до мене и па почна со сондата. Како почна, сестрава со рингливе па влага внатре. И држи клуч у рука и му вика: „Докторе, донесов клуч од ординацијата, у случај некоја будала да не влезе, нема смисла, пациентот лежи гол тука, да не му стане незгодно.“ Леле, луѓе, докторов која срипа, кога ја крена на клоци, ко почна да ја пцуе на најселјачки начин: „Мамицата мамина да ти ја ебам. Научи се еднаш да тропнеш на врата, уста да те ебам. Гледаш дека имам пациент тука и него у грз да го ебам. Сум го намачкал со гел, ако му се стврдне гелот, ќе ми треба длето и чекан да му ги ослободам ташаците.“ И ја која слушнав дека ќе ме ебе у грз, си викам, овој е ненормален, може стварно да ме ебе. Викам, не за друго, него шо ако додека ме ебе ми пукнат сега хемороидите од прва категорија. Треба да ја вратам приказнава назад. И на брзина се облеков и на искачање само иземав бројот мобилен на оваа сестрава, која ќе ми спласне отоков за да можам да и се јавам. И така бегање дома, али шом стигнав у влез, го сретнуем Миле Шпон. И му викам: Кај си бе, Миле, шо има ново? Хе, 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 комшо, ми се роди ќерка, сам ја праев. Аман бе, викам, честито. Хе, хе, да бе, вика, личи и на мене, и сеа можам на сите комшии комотно да им викам добар ден. А ти, вика, комшо, како си? Никако, вика, Миле, мене ми отечен ташаков и изгледа нема лек. Има, комшо, има лек. Од баба ми со џвакано лепче. Луѓе, тој ден отидов дома, штрбнав од средината на лепчето, го изџвакав, го залепив на ташакот и така три дена. На третиот ден отокот ми спласна. И од тогаш, секогаш кога ќе видам доктор, му викам: „Не ме лечи, докторе, жити мајка.“ И си ги зема витаминчињата, искочи, ја останав на шалтер. Коа некој ми прави шш, јас се вртам, гледам, нема никој. Па некој, па шш. И се вртам вака и гледам една аптекарка за тоа стаклото вака ми прави. Ја доаѓам, викам: „Да не дужам нешто?“ „Не, вика, господине, тоа со колешката, видете, вие имате хемороиди?“ Викам: „Од кај знае бе оваа дека имам хемороиди? Што се интересира за моите хемороиди?“ „Да, викам, имам хемороиди од втора категорија, мои си се.“ „Ако, вика, господине, па и хемороидите се за луѓе, сигурно сте мераклија за нешто луто.“ Викам: „Мераклија сум и за млади фуфи, али немам ни една.“ „А, вика, нема гајле тоа, прво да ја средиме оваа работа, вика, имам нешто да ви дадам.“ Е, викам, супер, и мене нешто некој да ми даде, доста ја давав крв без трансфузија. И она у тој момент вади една кутиичка и ми вика: „Господине, ова е кинеска маст. Пациентите многу ја фалат. Не е скапа, само 130 денари кошта и фондот ја одобруе.“ „А, викам, ако ја одобруе фондот, дај ми 10 комада и дај ми од оние 80.000 неискористени вакцини за птичи грип на еден есап, да не се фрлат.“ И она мене ми ја дава таа кутиичка, ја ја отварам и унутра имаше една тубичка мала од 10 грама. Што се вика, ако даеш у заем, нема што да ти вратат. И плюс тоа, имаше унутра седум навлаки специјално подготвени за влез у мрачниот ректален тунел. Седум. Значи, за секој ден да си мењаш по една, фондот проверил да си ебе векот. Па некој, бре, месец дена не мењаат гаќи, а ја треба секој ден да мењам навлаки за мас у гас. Абе, ова Кинезиве, алал да ме, со право го освоија светот. Седум навлаки за 130 денари плюс мас за у гас. Како тргнале, со следната серија ќе пуштат и Кинез за полесно да ти ја бутне навлаката. Али, тоа е кинеска медицина. Што значи смрди као донер кебап у чаршија, што лежел месец дена у ментол маринада. Што значи издајнички смрди. Те издава на 10 метра дека имаш хемороиди. Абе, душата ти смрди. Не смееш да зинеш. Не дај Боже да отидеш кај некој роднина и да треба онака по нашки да се изљубиш три пати. Еднаш, два пати, три пати, на третиот пат роднинава паѓа у несвест без да претне. Па не случајно Србите за таа кинеска маст смислиле слоган: „Чао дупе, одо ја кроз уста.“ Иначе, баш заради тој свој квалитет, оваа кинеска маст му има неколку пати спасено животот и на Брус Ли. Он бил меѓу првите што ја употребуел. Човекот многу пател од хемороиди. И секогаш си ја носел кинескава маст со него. И еднаш така искочил у парк да си го прошета кучето Али за беља го нападнале некои бандити. И некој од бандитиве да ти му мавнал клоца и му ги активирал хемороидиве. Ау! Шта? Шк! Ха, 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 пече! Ха, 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 пече! Ха, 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 ха! И пошто биле овие многу бандитиве, се наредиле многу да го тепаат и му текнало дека носи кинеска маст. И само шлак, шлак, у, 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 ја! Им хухнал и сите ги комирал. Абе, кинеска маст. Не за џабе овој нашиов Хорхе Иванов за неа рече: „Шашава, али делуе.“ Господ да ги поживее Јао Минг, Мао Це Тунг, Ли Нинг, Џеки Чен и нормално Брус Ли. И ја така, следниот ден одам у оваа аптекава, идам кај оваа аптекарка, ви викам: „Еј, се извинувам, јас сум оној со хемороидите.“ „Еј, вика, чекајте, ќе ви дам од кинеската маст.“ „Не, викам, нема потреба, овај, ова, она, али да ви кажам само како ги решив ја.“ И нели, кога дојдов дома, турив на тоа на влаката, од маста ја брцнав позади, ја зашрафив и право да ви кажам, глатко ми влезе. Дека више ја имав изгубено, нели, невиноста која ми ја уштека онаа кабелската. Ми влезе као локум, уопште не сум имал тегоби. И само што ја турив, после 5 минути газов ми се олади, ко некој да ми турил руменко на стапче. Вториот ден, гледам, на чаршавот нема крв. Абе, се осетив ко да сум дал гол у финале на Лига на шампиони. Ко голот на Дарко Панчев. Третиот ден сватив дека сум ги решил хемороидите со кинеска маст од 130 денари. И уствари ја после тоа отидов кај таа, нели, аптекарката и давам ова цвеќе, овај, бомбонјера, све што треба, сокче. И она ми вика, нели, не може, вика, што сега за хемороиди ти ќе ми даваш? Ако, викам, јас сакам да ви дадам и помогнавте да ги решам хемороидите, па боле на вас да ви дадам бомбонјера и сокче, отколку на оној винокуров 4500 денари за третман. И право да ви кажам, од тогаш на секого ја препорачувам оваа кинеска маст. И не само тоа, него таа ми помага подобро да ја разберам болката и маката кај луѓето. Е, баш пред некој ден се шетам на плоштад и вака од спротива го гледам овој новинаров со големиот стомак, што носи маици Македонија до Гренланд. А има уште една маица, ги мења. На неа пишуе: „Вчера у Брисел јадев купус кисел.“ И иде така среќен низ плоштад, го испрчил тоа стомакот. И ја му викам: „А, викам, знам зашо си весел. Си се подмачкал ти со кинеска маст.“ А он крева рука вака и ми вика: „Мирка ми ја даде.“ И така, ја, он и таа Мирка решивме да основаме здружение на обожаватели на кинеска маст. И толку му се допадна идејава на овој новинаров, што рече емисија ќе направи ако треба. Писмо или глава, црно или бело, Курто или Мурто. Е, не се јас со хемороидиве, пошто не излечени, одам у една аптека да си го барам чарето, влагам унутра, го наоѓам комшијава Миле Шпон. „Кај си бе, Миле?“ му викам, „како си?“ „Добар сум бе, комшо, ја по витаминчиња.“ „Зашто бе?“ вика Миле. „Е, па,“ вика, „жена ми запнала трето дете, па трето дете, пошто овој премиеров давал 8000 денари 10 години за трето дете, и жена ми вика, редно и она нешто да земе од државата, доста давала шо по шефови, шо на даноци.“ „И,“ вика Миле, „шо бе?“ И вика, и викам, „ти улава да не си мори. Јас сум начукал 45 години у гзот, ти имаш 40. Кој мори ќе го прави тоа бебето, ма, а? Па ја не можам еден ред скали да качам, а не трето дете да правам.“ Ќе праиш, ќе праиш трето дете, вика жена ми. А ако можеш да седиш у хладилница и да блееш 20 сати у тоа телетекстот, можеш, вика, да праиш и трето дете. И ми вика: „Ако ти не го направиш, ќе викнам некој комшија да ми го направи.“ „Аман бе, Миле“, викам. „Да, да бе, комшо“, вика, „не ја знаеш жена ми, улава е, стварно ќе викне некој комшија да и го прави третото дете. После, кажи, како да го погледнам комшијата у очи, бе? Башка у влез ни добар ден нема да си кажуеме.“ И му викам: „И ништо бе, комшо, се нафатив да и правам трето дете, али без витаминчиња не бива.“ „А“, вика, „ти шо бараш тука бе, комшо, и ти да не правиш трето дете?“ „Не бе“, вика, „Миле, јас сум едноставен тип, ја имам хемороиди. Ако“, вика, „и на гзот понекад му треба допинг, зашо без допинг нема шампионска титула.“ И си ги зема витаминчињата, искочи, ја останав на шалтер. Коа некој ми прави шш, јас се вртам, гледам, нема никој. Па некој, па шш. И се вртам вака и гледам една аптекарка за тоа стаклото вака ми прави. Ја доаѓам, викам: „Да не дужам нешо?“ „Не“, вика, „господине, тоа со колешката, видете, вие имате хемороиди?“ Викам: „Од кај знае бе оваа дека имам хемороиди? Шо се интересира за моите хемороиди?“ „Да“, викам, „имам хемороиди од втора категорија, мои си се.“